Расте бројот на градинки во земјава во изминатите неколку години, според информациите на Министерството за труд и социјална политика. Отворени се вкупно 52 нови градинки во земјава. Во последно време се поголем е бројот на деца кои се наоѓаат на листи за чекање за упис во градинките. Токму поради тоа, велат од ресорното министерство, се превземаат мерки за надминување на состојбата и отворање на нови капацитети за згрижување на деца од предучилишна возраст. Ние изминатите години направивме навистина многу во делот на зголемување на капацитетите на детските градинки во Република Македонија. За прв пат после подолго време се отвораат детски градинки, се градат нови објекти во општини каде што во минатото и воопшто немаше детски градинки, со особен фокус на градските подрачја, на поголемите општини каде што има изразена потреба, меѓутоа и на руралните населени места каде што во минатото и било незамисливо да има детска градинка. Министерството го стимулира отворањето на приватни градинки во земјава. Деновиве, грантови од по 10.000 евра се доделени за отворање на нови 6 приватни градинки во кои потребно е да бидат вработени најмалку по 4 лица. На овој начин, велат од Министерството, дополнително се влијае на обезбедување места за згрижување на деца, но и отворање на нови работни места. Имаме низа поволности за поттикнување на приватните инвеститори да градат и да отвараат приватни градинки. И тука имаме значителен успех. До сега веќе 27 приватни детски градинки се отворени изминатите години. Очекуваме да продолжи овој број да се зголемува и на тој начин од повеќе страни со повеќе инвестиции, со заедничка соработка со општините да влијаеме да се отворат и да се создадат повеќе капацитети за згрижување на деца од предучилишна возраст. Велешката градинка оваа година ја започна со запишани околу 1200 деца во 6 објекти во градот и уште еден во општина Градско. Капацитетите на објектите се целосно исполнети, па затоа надлежните ја разгледуваат можноста наскоро да профункционира уште еден објект кој би требало да биде лоциран во долниот дел од градот.